Шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров во Вашингтон изјави дека разговорите со претставници на администрацијата на претседателот Доналд Трамп го убедиле дека тие се луѓе од акција кои сакаат да ги решаваат проблемите. На пресконференцијата во руската амбасада во Вашингтон, Лавров изјави дека неговите разговори со домаќините биле ослободени од идеологизација, која била карактеристична за администрацијата на екс-претседателот Барак Обама. Притоа тој додаде дека тие не се однесувале на американските санкции врз Русија, воведени поради нејзината улога во конфликтот во Украина. Наведувајќи дека Русија немала никаква улога во американските претседателски избори, Лавров изјави: Мне кажется, просто даже, ну, унизительно для американского народа слышать, что внутренней политикой США руководит Российская Федерация. Лавров притоа ја критикуваше администрацијата на Обама за протерувањето на 35 руски претставници во минатата година. Зборувајќи за средбата со претседателот Трамп, тој рече: Президент Трамп четко подтвердил свою заинтересованность в том, чтобы выстраивать взаимовыгодные, деловые, прагматичные отношения и чтобы решать проблемы. Вот это очень важно, что нацеленность и у президента Трампа, и у президента Путина на конкретные результаты, которые будут ощутимы и которые позволят снимать проблемы, в том числе и международной повестки дня. Лавров додаде дека фокусот на разговорите бил ставен врз формирањето таканаречени деескалирачки зони во Сирија. Тоа го потврди и претседателот Трамп, кој разговорите со Лавров ги оцени за многу добри. We had a very, very good meeting with Mr. Lavrov, and I thought it was very, very good. What we want to do is we want to see the killing, the horrible killing in Syria stop as soon as possible, and everybody. Во меѓувреме, рускиот претседател Владимир Путин оцени дека отпуштањето на директорот на Федералното истражно биро, Џејмс Коми, кој ја водеше истрагата за можното руско мешање во американските избори, нема да има никакви последици во односите меѓу двете земји. Тој, запрашан за телевизиската мрежа CBS, изјави: Да никак не повлияет. There will be no effect. Ваш вопрос выглядит, вы не сердитесь, пожалуйста, он выглядит смешным для меня. Your question looks very funny for me. Don't be angry.